Значи, оваа сезона можеме да кажеме дека поминавме вообичаено и бевме исполнети, мислам, капацитетите беа исполнети почнувајќи од 15 јули па до крајот на август. Меѓутоа, секогаш може подобро. Тоа и ни е целта како локална самоуправа, да работиме напорно, да ствараме нови содржини кои што ќе привлечат плюс дополнителни туристи и ќе го зголемиме опсегот на таа туристичка сезона, која што во овој момент е летна сезона. Сакаме да имаме сезона во текот на целата година, затоа и се отпочнати одредени проекти кои што мислам дека ќе донесат итекако за зголемување на бројот на посетеност на Дојран вон летната сезона. Како такви проекти кои што можам да ги спомнам се возобновувањето на Саат кулата, Турската бања, пристапни патеки до нив, Дојран туристички бистер, кој што е проект добиен од проектната единица ЛРЦП, каде што треба да се разобнови буквално централното подрачје на Дојран. Имаме и ред други низа помали проекти кои што итекако ќе донесат за привлекување на инвеститори, а со тоа и зголемување на самата туристичка понуда.